Ова се рачните изработки на 50-годишната Билјана Цветановска, жена борец која успешно се справила со ракот на дојка. Родена во Штип, а омажена во Охрид, приказната на оваа мајка на две деца, за жал бележи страници на кои е испишана голготата, предизвикана од најчестиот вид на рак кај жените на светско ниво. Операцијата направена пред 3 години и создала илјадници прашања во главата. Но ведрите мисли сепак надвладеале. Билјана успеала да ја открие во себе уметничката нишка и да го побие ставот од предходно, дека таа не може да се занимава со уметност. Исклучително внимателна и трапелива, оваа позитивна жена веќе извесно време ја користи техниката декупаж за изработка на креативни предмети. Пошто почнав од, да речам, ајде сега забава во наводници, да ми го прекрати слободното време и да не мислам на сите тие трауми што ги поминав, почнав по дома, меѓутоа за 8 март имав тезга во Охрид. И мене ми беше многу драго, да речам, можда не ги продадов сите работи, него толку им се бендиса на луѓето, техниката и новитетот, сепак е ова кај нас нешто ново, што мене ми даде мотивација да продолжам со тоа и бев многу среќна што луѓето им се, значи, добро го работам тоа, инако ова е рачна изработка, се дозволени некои киксеви, не е ова фабричка производња, меѓутоа, јас сум сепак многу задоволна, имам на Facebook креатива, имам доста членови. Пред камерата на Канал 77, Билјана порача дека оваа болест не секогаш има видливи и очигледни симптоми, па апелира до сите жени. Во нивниот календар, мамографот да биде зацртан барем еднаш годишно. Нема никакво предупредување за сите да би рано откриле дали имаме некој проблем со нашиот организам, сосем случајно и нормално, која ќе почнеш по тие врати да одиш и да се испитуваш и мислиш дека не си ти од таа, меѓутоа на крајот испадна дека сум сепак. Меѓутоа ми е драго и би апелирала на сите за превенција, рано откривање на ракот на дојка, редовни контроли најмалку еднаш годишно и све ќе биде во ред. Според неа, иако прегледите на одделението за онкологија се бесплатни, на заболените жени од рак на дојка би требало да им се обезбеди и бесплатна постоперативна стручна помош. Се е бесплатно, меѓутоа ние од внатрешноста, не сме во Скопје, само во Скопје има нели онкологија, а сепак се тоа трошоци. За кого издржливи, за кого не. Сепак има трошоци, меѓутоа ја сепак сум задоволна од начинот на работа таму. Би требало по провинциите да имат постоперативно, ние се среќаваме со тешки ситуации, снаоѓање во новиот живот. Ти не си веќе тој што си бил предходно и мораш да продолжиш со некој нов живот. И би сакала некако да се организира некоја стручна помош од психијатри, психолози, на тие жени да им помогнат, пошто јас доста се мачев да си го најдам својот пат, полесно да го помина, тоа е многу битен фактор, постоперативно да има стручна помош од доктори, психолози, психијатри, да ги упатат тие жени како полесно да не губат време и да не запаѓаат во депресија или тоа е еден зачаран круг што не тешко можеш да излезиш, да се обрне внимание повеќе на тоа. Самото будење секој ден, изгрей сонцето, прошетката на плажа, па дури и пиењето кафе. Овие, како што вели Билјана, ситници, се впрочем работите кои ја даваат смислата на животот. Протагонистката во нашата сторија имала многу падови, но потенцира таа, не знаеш колку си јак, додека не ти преостанува само тоа, да се бориш. Токму поради нејзините подеми и порази, таа го користи мотото, паѓам, станувам, ја местам круната и продолжувам напред. Билјана Цветановска е пример за тоа дека секој има сила во себе, само треба да ја пронајде. Нејзините рачни изработки може да се нарачат преку Facebook страницата Креатива, но исто така таа споделува дека има амбиции во иднина да отвори и своја продавница. Инаку ракот на дојка е втора по честота причина за смрт од малигни заболувања кај жените. Експертите препорачуваат само преглед еднаш месечно, но доколку се забележат промени во структурата, конзистенцијата или симетричноста на градата, потребна е итна консултација со лекар, без одлагање и заложување дека промената сама ќе се повлече.